Јас сум меѓу ретките оптимисти и продолжувам да мислам дека Македонија многу скоро ќе ги започне преговорите со ЕУ. Меѓу ретките оптимисти во владата? Не, во државата. А вие како Влен можете на локални избори да одите со блокиран пристапен процес кон ЕУ? Не, не е добро за нас да одиме, воопшто не е добро, без да има некакво решение за европското патување на Македонија. Само да бидеш малоумен и да веруваш дека Уставниот суд навистина случајно и двата предмети, и за употреба на албанскиот јазик и за балансерот, ќе ги стави првите три месеци од влада. Да, објаснувањата беа претходно дека се чека полн состав, немаше полн состав на судото и затоа наводно сега стигнале на дневен ред. Само ви велам, само политички малоумен да си и да веруваш дека тоа е навистина причина. Дали ја напуштате идејата за изградба на нов клинички центар? Не, не ја напуштаме клиниката, меѓутоа, искрен да бидам до крај, повеќе министри кажале дека ќе направиме нов клинички центар и никогаш не се изградило тоа за 30 години. Мене ми изгледа несериозно сега да кажам дека, еве, ние ќе изградиме. А треба ли нов клинички центар? Апсолутно.